Училишен ден! Беше последниот ден од распустот. Биби и Боби си играа фудбал во дворот, но постојано зборуваа за утрешниот ден, за училиштето, за новите нешта што ќе треба да ги научат и секако за другарчињата што ги немаа видено цело лето. Колку ќе биде забавно утре на училиште! А додека Биби и Боби си играа, се смееа и се шегуваа со Зази, на гости дојде баба и на Биби. Здраво, баба! Здраво, умнице на баба. Дојди да видиш што ти купив. Што ми купи, баба? Што ми купи? Што ми купи? Што? Сакам и јас да видам. Ајде, дојдете внатре. Сега ќе ви покажам. Јипи-рипи! А кога влегоа дома, баба Веса и подари на Биби една голема, убава книга со прекрасни цртежи. Биби, ова е подарок за тебе, за првиот училишен ден. Леле! Книгата на знаења! Јеј! Бабо, колку убава! Благодарам! Многу ти благодарам! Ајде да читаме, јипи-рипи! Читајте, деца, само вие читајте. И да знаете, оваа книга на знаења не е обична книга. Не. А каква е? Таа е волшебна. Волшебна? Секако, кога ќе ја отворите, со неа патувате во нови светови. Сите волшебства на светот се отвораат пред вас. На вистина? Да, на вистина. Јипи-рипи! Бргу да отвориме книгата на знаења. Сакам волшебства, сакам да патувам. Бргу! Сега, веднаш! На вистина е волшебна! Леле, колку многу работи има во оваа книга. Боби, види, ова е се што треба да учиме на училиште. Ама има и многу повеќе. И многу позабавно. Јипи-рипи! Кој не би сакал да чита ваква книга? Види, Зази сака да научи да чита. Едва и чекам утре на училиште да им ја покажеме книгата на другарчињата. Колку ќе се изненадат. Сигурно не виделе досега волшебна книга. Сигурно! Вечерта, Биби и Боби не можеа да заспијат од возбуда, а утредента станаа многу рано и први пристигнаа на училиште. А набрзо почнаа да доаѓаат и другите другарчиња. Штом се насобраа сите нивни најдобри другарчиња, Биби и Боби возбудено им најавија дека имаат голямо изненадување за нив. Подгответе се! Кога ќе отворам оваа книга, ќе видите што ќе се случи. Што ќе се случи? Епа ќе видите дека книгата е волшебна. Волшебна книга. Прв пат слушам. Сега и ќе слушнеш и ќе видиш. А сега... 1, 2, 3 и... Ама што се случи? Каде се сите волшебства? Да не се расипала книгата. Како па да не? Книгите не може да бидат волшебни. Можат. Не можат. Можат. Може би можат, ама оваа сигурно не е волшебна. Ова е само една обична книга. Какво разочарување. Па што се случи? Зошто книгата не ги покажа сите волшебства на светот во мигот кога ја отворија? Биби и Боби многу се разочара. Веднаш по училиште ја побараа баба Веса. Може би таа имаше објаснување зошто книгата еднаш беше волшебна, а друг пат обична. И така, баба, кога ја отворивме книгата на училиште, не се случи ништо. Ама баш ништо. И Дина рече дека тоа било само една обична книга. Баба, ти рече дека е волшебна. И беше волшебна, ама потоа не беше. Зар не е секогаш волшебна? Деца, слушајте ме убаво. Книгата е секогаш волшебна. И не само оваа книга на знаења, туку секоја книга е волшебна. Само треба да знаеш да го видиш нејзиното волшебство. Секоја книга? Ништо не разбирам. Многу е едноставно. Нештата напишани во книгата се тие што го даваат волшебството. Знаењата,
приказните, цртежите. Но не секое дете може да го види тоа волшебство. Не може? Не. Но со упорност на другарчињата што можат, верувам дека секое дете ќе успее да види колку е волшебна книгата што ја има в раце. Што мислите? Чекај, Бобо, чекај да ја отворам книгата. Јеј! Пак е волшебна! Јиперипи! Секако. И колку повеќе читаш, толку е поголемо волшебството. А сега да одмориме малку од волшебни книги и да пробаме една волшебна пица. Може ли? Може! Јеј! Волшебна пица срце! Направена со љубов. И така, од тој ден па се до денеска, секоја вечер пред спиење Биби си читаше од својата волшебна книга на знаење. И од сите други волшебни книги што ги имаше. Да, читаше за разни познати и непознати нешта, а читаше и многу сказни. Читаше понекогаш и наутро, и за викенд, и во автобус, и на излет, и во текот, и на летниот, и на зимскиот распуст. Да, му читаше и на Боби, им читаше и на другарчињата. На сите другарчиња. Да. И вам, другарчиња. Јеј! А сега, довидување во следната сказна. Чао! Другарчиња, знаете што? Па книгата на знаење на вистина постои. Ева! Во неа има многу корисни работи за на училиште и воопшто нешто што секое дете би требало да ги знае. Јеј! Затоа побрзајте и побарајте ја во книжарниците. Чао!
слушајте на Биби! Боби и волшебниот молив. Си беше еднаш едно... Знаете ли што? Да? Не знаете. Си беше еднаш едно момче кое се викаше Боби. Боби, брзиот! Тоа сум јас! Боби е познат фудбалер од шареното мало. Знаете кој е? У нас убави кукички веднаш до големата волшебна шума. Тој ми е прв сосед и најдобар другар. А сега, малку реклами. Боби не само што е познат, туку е и најдобриот фудбалер во малото. Кога Боби ќе даде гол, цело мало се тресе. Глупости, секогаш јас те победувам. А и ова не е приказна за фудбал, туку за волшебниот молив. Слушајте внимателно. Еден убав сончев ден, Боби отиде да буричка во својата гаража. Тој често го правеше тоа затоа што гаражата личеше на една огромна пештера со разни скапоценности. Какви се богатство имаше таму. Стари електрични апарати кои Боби ги расклопуваше, стари книги на кои им се восхитуваше. Што ли не? Големиот ловец по скриени богатства влегува во мрачната пештера. Што ли ќе најде таму? Какви опасности го демнат? Тој најде нешто. Што е ова? Па тоа е чиновски молив. Боби навистина најде еден голем шарен молив. А како и секој добар истражувач, тој веднаш мораше да провери како пишува моливот. Го грабна првиот лист хартија што го најде и почна да чкрта по него. Но, во тој миг, моливот се затресе. Што е ова? Чудно. Боби продолжи да чкрта, а моливот овој пат се затресе многу силно. Што се случи? Да не е тоа чуварот на богатството? Некое страшно чудовиште? Продолжи! Само ти продолжи да пишуваш! Кој е? Јас сум, јас! Како не ме знаеш? Джинот од моливот, ако продолжиш да пишуваш, ке ме ослободиш, па ке ти исполнам желба! Желба? Желба, каква што сакаш! Еве 2 желби ке ти исполнам! А не 3? Обично по 3 желби се исполнуваат. 3! Многу работа е тоа! Ама ајде во ред! 3 желби! Боби почна да чкрта со сета сила, а моливот се затресе, подскокна и од него излезе джинот. Колкав си бил! Како не, јас сум најмал од сите мои браќа. Затоа постојано ме задеваат и ме затегаат за ушите. Види колкави ми се ушите од тегнење. Да, навистина ти се големи. И не само тоа, моите браќа ме ставија во овој молив. Твоите браќа те ставија? Како? Со магија како? Чирубу, чириба, абракадабра, такви работи знаеш. И така ме заробеа во моливот. Баш ми е жал. Многу се лоши тие моите браќа, леле, не знаеш колку се лоши. Но да не зборуваме сега за тоа. Епа, тогаш ќе ми исполниш желби, Еве, например, нов компјутер. Што е тоа? Компјутер? Знаеш, за играње. За играње? Па, и за други работи, и за други. Не знам јас компјутер. Нешто друго смисли. Ајде, еве, нов велосипед. Пет? Велосипед. Прв пат слушам. Кажи нешто што знам. Ај побрзај со желбите, брзам. Брзаш? Каде брзаш? Па дома. Каде на друго место? 1000 години сум заробен во моливо. Сакам дома да си ги видам жената, децата, моите мали джинчиња. Кој знае колку пораснале во меѓувреме. А каде живееш ти? Па во джин земја, каде да живеам? Прекрасно место. Навистина, мора некојаш да дојдеш да го посетиш. Само најдобро да дојдеш кога моите браќа не се таму. Туку, ајде, смисли ли желба? Епа, еве нешто што сигурно го знаеш. Летечки килим. Летечки килим?
Кај се чуло, кај се видело килим да лета. Па, во сказните. Момче, те лажел тебе некој нешто, а? Па, што можеш да оствариш? Ајде, кажи ми ти. Па, еве, например, мир во светот. Мир во светот. Можеш да го постигнеш тоа? Па, не сум баш сигурен. Што можеш тогаш? Чекај да пробам. Нешто сум зарген во последно време, да ти кажам право. Джину, ти да не ме излажа мене, можеш ли воопшто да исполнуваш ти желби? Не можам. Затоа мојата браќа постојано ми се подсмева. Сакам да си одам дома кај жената Джини, малите Джинџиња. Тогаш, Боби се сожали на джинот и му рече: Знам. Има една желба што можеш да ми ја исполниш. Има? Да си одиш веднаш дома кај твоите джинчиња. Веднаш, сега. Леле, ај колку убаво. Фала ти многу, најмногу. Туку слушај да ти кажам нешто. Овој Моливов, тој не е обичен молив, знаеш? Не? Да, тој е волшебен молив. Знам со сигурност дека можеш да пишуваш со него уште 1000 години и нема да се потроши. Да? Уху! Супер! Фала ти многу, Боби. Одам јас сега, ајде чао. Слушај, ако ти затребам на нешто, не за желба, туку онака да се дружиме, само напиши джин со моливчето и јас ќе дојдам. Важи? Важи! Чао, Джино! Поздрави ги джинчињата! И така, джинот си отиде дома во джин земја. А Боби веднаш дојде кај мене и ми раскажа се. Мене ми беше жал што не го запознав джинот, но јас познавам други джинови, нели? Овој сигурно има некој далечен роднин. А впрочем, можеби ќе се сретнеме некогаш и со овој джин во некоја друга сказна? Туку... Мене би дојде време за спиење, а верувам и вам. Добра ноќ, другарчиња! Добра ноќ. Очилата на Илин. Здраво, другарчиња! Сите знаеме колку е важно раскажувањето приказни. Во нашата волшебна шума, знаете кој е најдобар раскажувач? Па тоа е бувот Илин. Да, тој ги знае најдобрите сказни и секоја вечер од дебелата гранка на оревот им раскажува на сите животни во шумата. Всушност, тој не раскажува, туку чита. Да, чита од својата златна книга. Неговиот смирен глас си трепери според карактерите што ги оживува секоја вечер. Приказните на бувот Илин се причината што сите во шумата заспиваат срекни и спокојни. И тогаш лисицата Роси ја јавна дзуницата. Тоа прекрасно виножито кое излегуваше од водата која прскаше по воденичниот камен. И си рече: јас, лисицата Росица, за пријателите Роси, сум првата лисица што фатила божилак во шумата. А кога ќе фатиш божилак или виножито, имаш право на една желба. Јас, лисицата Росица, за блиските Роси, посакувам оваа воденица да проработи и повторно да прави брашно за лепче. За повеќе да нема гладни суштества во шумата и тогаш... Пази, чек, леле. И тогаш лисицата
ружа го подигна виножитото. Роси? Ма не е ружа. Лисицата се вика Роси. Шефе, извини што се мешам буве. Ама не ти оди така приказната со лисицата. Шнайдери, ја скрадете приказната. И никој не спие, и сите шетаат ненаспани, во бунило се сите, а јас и сите ми се лути, изгора на се ништо не гледам. Ја најдовте книгата? Книгата е најдена. Знаеме каде е. Одлично. Јас ќе ја читам. Или нека слуша и нека помни, може? Книгата е најдена, ама во стомакот на мечката е. Меца заспа со отворена уста и падна. Не беше намерно. И сега што ќе правите сега? Не знам, ама сите се ненаспани, а кога се ненаспани, нервозни се. А кога се нервозни, има караници, има несогласувања. Се сетив! Ако нема очила, може би треба да му ја напишеме приказната со поголеми букви. Одлична идеја, Биби. Знам што треба да направиме. Роси го подигна Виножитото. Виножитко, шаренко во сите бои. Така? И рече, да, има круасани за сите на планетата. Приближно нешто така беше, мислам. Јас секогаш сум заспивал при крајот. По-добро јас, него некој друг. Малку поблиску. Иди, вака, сега, уште малку поблиску, да. Ево, сега е добро. Тогаш лисицата босуна, за пријателите косуна, бла. Капинките и бровинките се разлеваат. Нема да може вака. Наједноставно би било да ги најдеме очилата, ама како? Какво е ова чудно светленце? Зошто шета? Стакленце! Знам што е тоа, Боби! Очилата! Да, или... Застани! Рацете горе и бавно сврти се кон нас. Хеј! Од каде ти се тие очила? Ги најдов! Подоле од на улица Чемпрес, брат 36. Тоа се моите очила, зајко. Ама јас ги најдов! Ама тебе не ти требаат, ти си зајак и вие постојано јадете моркови. А морковите се добри за видот, нели? И ти си прв зајак со очила што го гледам. Не ми требаат за видот, не! Ама ми се допаѓа како ми стојат, да! Навистина убаво ти стојат, тука нема збор. Ама без тие очила или не може да ви чита приказни за добра ноќ. Ако е тоа што ќе ги вратам. Ќе ги вратам и свирете, Јеј! Ти благодариме, зајко! Репи, во шумата ќе се врати сонот. Сега уште само да ја земам. Ова книгата Од Меца. Меца. Јес. Чекај, застани малку со овој твој план. Јас имам друга идеја. А сега продолжуваме со ноќната програма. Својата прва аудиокнига ќе промовира чуварот на нашите соништа. Супер умниот и мудар Буват Илин! Си била еднаш една лисица. Росица. Добро, до кога ќе се расправаме? Не беше намерно. Ме понесе при казната. Откако во радиото на Жижи ги сними сите приказни на кои можеше да се присети,
бувот Илин сега секоја вечер им ја полни главата на другарите од шумата со фантазија, со возбуда, со итрина и со доживувањата на лисицата Росица! Да, за другарите Роси. И јас и Боби ги слушавме снимените прикази и му напишавме нова книга на бувот Илин. Може би не е златна, ама врши златна работа. Чао, добра ноќ. Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на копчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби!